на 4,5 милиони гласачки ливчиња. Најдолгото е половина метар. ДИК започна со дистрибуција на целокупниот доверлив изборен материјал од печатницата Киро Дандаро во Битола до сите општински изборни комисии. Далиборка Демјанска. Најдолгото гласачко ливче на овие избори е половина метар, откри директорот на печатницата Киро Дандаро, каде се печатеше изборниот материјал. Сепак и покрај обемноста, ливчињата се испечатени од денеска се дистрибуираат до сите 80 општински изборни комисии и комисијата на град Скопје. Испечатени се над 4.600.000 гласачки ливчиња. Локалните избори содржат 80 општини, 80 листи како за градоначалник, така и за совет, и плюс по 10 листи, значи за градоначалник и совет за градот Скопје. Ова година беше предизвик, бидејќи листите беа прилично долги, и тоа сигурно дека представува предизвик за да се средат самите материјали и да тие материјали бидат соодветни на она кое што е ајде да кажем пријавено или доставено од Државната изборна комисија. Најдолгото ливче беше 500 мм, значи тоа е половина на B2, и тие беа најголемите и најтешките за работа. Доставата ја вршат 17 тимови на Државната изборна комисија со поддршка од МВР. Покрај гласачките ливчиња се доставуваат и 254.262 страници избирачки списоци, 8.692 оригинални записници, како и 8.330 примероци на Брајево писмо за лицата со оштетен вид. За овој вид на доверлив изборен материјал се предвидени 48 милиони динари, но тоа крајната цифра ќе објавиме после изборите, зависно од тоа на колку места ќе има гласање во вториот изборен круг. Бројот на гласачки ливчиња зависи од видот на изборите. Локалните избори се најобемни избори, бидејќи имаме гласање и за советници и за градоначалници, а посебно тоа се однесува за 10 општини во градот Скопје, и затоа по својот обем секогаш локалните избори се најобемни избори. По избирачкиот список се запишани 1.832.415 избирачи, а ќе се отворат 3.474 избирачки места низ земјата. 6 избирачки места нема да функционираат затоа што таму веќе нема население. Кандидатот за градоначалник на општина Аеродром од ВМРО ДПМН Дејан Митевски најави нови инвестиции во културата, инфраструктурата, образованието и спортот. Секоја мала, секој збор, секоја идеја има своје место во оваа визија. Ова не се ветувања, ова е патока за нашата иднина. Сакам да се обратам на сите генерации, од најмладите до највозрастните. Ке имаме безбедни училишта и градинки, паркови полни со зеленило и радост, спортски сали, културни центри, можности за образование, работа и простор, сите да ги реализираат своите идеи. Убава средина, безбедни улици. Кандидатката за градоначалник на општина Бутел од СДСМ Оливера Либриник од денешниот митинг побара мандат од граѓаните за да покаже што значи општина со врвни услуги. Ве уверувам, доволен ми е еден мандат за да имаме чиста, организирана и модерна општина. Еден мандат за да покажеме што значи вистинска работа. Општина со врвни услуги за сите граѓани, без мој и твој човек. Отчетност и одговорност за секој потрошен денар. Општина со ред, инфраструктура и хуманост. Кандидатот за градоначалник на општина Центар од ЗНАМ Мирослав Лабудовиќ ветува нов, модерен и зелен плоштад. Имаме заедничка обврска и одговорност да се избориме за подобри услови за живот. Центар е повеќе од општина. Тоа е енергија, приказна и начин на живот. Тоа е местото каде што се среќаваат уметноста, младоста, историјата и секојдневието на луѓето што го создаваат духот на Скопје. Јас не сум дел од старата политика. За подобро утре. Јас сум човек кој сака да направи промена со знаење, тим и искреност.
Кандидатот за градоначалник на општина Карпош од коалицијата Искуство за успех Стефчо Јакимовски рече дека ќе воведе субвенции за возила на електричен погон. Воведуваме нова субвенција за секој граѓанин што ќе набави возило на електричен погон, ќе му доделиме 2500 евра и во исто време општината се обврзува да обезбеди инфраструктура, односно полначи за тие возила доколку возилото се паркира на јавен паркинг. Маријан Калевски од Зелен Хуман град кажа дека ќе се залага за нула отпад, бидејќи секој друг начин на справување би значило додатно загадување. Селекцијата е неопходно да се одвива на највисоко можно ниво, за да се елиминира најголемиот процент од отпадот. Понатаму треба се отворат капацитети за преработка на градежен шут, кои со механичка обработка ќе претвараат шут во repроматеријал, наместо да се трошат непотребни средства за правење депонии и управување со нив. Понатаму треба примарна селекција на отпадот да биде на највисоко можно ниво. Али Ахмети ги откажа изборните активности за последниот дел од кампањата за да оди на протестна учека во Тирана. Од партијата известија дека тој ќе замине за да им даде поддршка на своите соборци како чин на солидарност. Во текот на оваа кампања, Националната алијанса за интеграција настапи достоинствено, смирено и со конкретна понуда за граѓаните. Не се занимававме со клевети, црни кампањи или манипулации. Зборувавме со јазикот на фактите, визијата и одговорноста. Нашата кампања ја изградивме врз довербата, не врз стравот. Кандидатот за градоначалник на Чаир од Влен, Изет Меджити, со порака дека општината нема да биде одскочна даска за потрошени политичари кои бараат спас за своите кариери. Нашите политички противници сакаа да не предизвикаат во Чаир, да не поразат во Чаир и бараа политички мегдан токму тука, мислејќи дека ќе се повлечеме. Но јас ја прифатив оваа битка затоа што честа на Чаир сакав лично да ја одбранам. Чаир не е одскочна даска за спас на политичките кариери на оние што доаѓаат од зајас, ниту пак средство за враќање на власт на оние што денес стагуваат во опозиција. На 19 октомври некој од нив ќе ги испратиме во политичка пензија, а некој во историјата.